Децата се прекрасни. А како да се однесуваме? Тоа се наши деца. Што да им викаме, да им Што да правам, да го отпуштам син ми од дома заради тоа што е таков? Па не можам да го отпуштам од дома. Добил и такви идеи со моите ќерки, искрено не сум ги споделил, еве прв пат ги споделувам, но на моменти и тоа сум го помислил. Знам, ама како и на работа, така и дома. Ние веруваме, ние како луѓе кои што сме собрани околу идејата на Апод и Тривити, веруваме дека луѓето се најважни од сѐ. И дека родителството и менаџментот се многу блиски и сродни категории. Значи, како родител треба да им се однесувам на... Буквално. Имав една обука пред многу години, држам тренинг кој што се вика, кој што е поврзан со коучинг и развој на луѓе. И крева рака една учесничка на тренингот и ми вика: „Дејан, ама ова што ти го зборуваш за коучинг, разговор во кој што треба да си многу стрплив, во кој што треба ти да поставуваш прашања, а другата страна да ти дава одговори, вика, јас толку живци имам само за моите деца, немам за луѓето кои што се вработени кај нас.“ Викам, па заради тоа си одат, заради тоа што нема живци за нив.